Денес е Свети Игнат, денот кога според многумина отпочнуваат вистинските бадникови и божикни обичаи. Колективната меморија на овие простори запамтила дека се што ќе се направи на овој ден, ќе го правите во текот на целата година. Односно, каков ќе ви биде денот денес, таква ќе ви биде годината. За да го избегнат малерот, постарите од утринава ги затвораат вратите, за да не им влезат лошите луѓе дома и лоша да им биде годината. Исто така, денес на никој не поземувајте пари, за цела година да не ги давате. Со денешниот ден се врзува и обичајот за месење колачиње како вовед во престојните коледарски обичаи. Во источниот регион, денот на Свети Игнат се поврзува со верувањето дека од денес почнува да расте денот и тоа како иглен врв. Инаку, црковно празникот е посветен на Свети Игнат Богоносец, момчето кое во своите преградки го држал Исус. Во времето кога Господ ги учил своите ученици на духовен живот според евангелиските заповеди, зел едно дете, го поставил меѓу нив и им рекол: «Оној што ќе се смири и ќе стане како ова дете, то е најголем во Царството Небесно». Тоа дете бил Игнати, овој славен влюбеник во Господа, пострадал во 106-та година. Се има јавувано повеќе пати, притекнувајќи им на помош на сите што го повикуваат со вера. Стои во црковните записи.